Од денеска започна со работа Советовалиштето за брак и семејство во склоп на Центарот за социјални работи во Кочани, а се наоѓа во канцелариите позади локалната самоуправа. Денеска свечено беше отворена канцеларијата во која ќе работат стручно опремен кадар од Центарот за социјални работи. На свеченоста присуствуваа вработени од Центарот за социјални работи, претставници од локалната самоуправа, полицијата, општа болница, образованието и претставници од Основниот суд од Кочани. Директорката Весна Данева за функцијата на оваа канцеларија еве што ни изјави. Целта на советовалиштето е да обезбеде советодавни услуги од областа на бракот и семејството. Опфатен е поединецот кој што има проблеми во семејството, опфатени се, ќе пружи поддршка и помош на брачните партнери или парови во надминување на брачните проблеми, кризи кои настануваат во бракот, потоа помош и поддршка ќе се пружи и на родителите во остварувањето на родителското право доколку има веќе бракоразвод, развод на брак, па околу видувањето на нивните малолетни деца и обврските кон детето. Помош и поддршка се пружа и на децата во надминување на проблемите кога доаѓа до развод на брак на нивните родители. Советовалиштето за брак и семејство има за цел да им помогне на семејствата кои имаат проблеми во бракот и да ги надминат, се со цел да се намали бројката на бракоразводи во општината. Целта на ово советовалиште што се отвара е надминување на проблемите во бракот, бидејќи на ниво на држава, на ниво на Македонија, значи расте бројот на бракоразводите и од таа причина е предвидено во секој центар социјална работа да има отворање на советовалиште за брак и семејство со цел, кај нас во Кочани не е пораснат бројот на разводи на брак, на пример 51 имавме 2013, сега до месец октомври до 2014 има 40 бракоразводи, меѓутоа, у секој случај, целта на советовалиштето е да го намалиме бројот на бракоразводите. Данева додава дека канцеларијата ќе може да ја користат и деца кои се соочуваат со проблеми во семејството.